Процесот на трансформација на СДСМ се одвива со редефинирање на менталната матрица, за која доминира ставот дека станува се поблиска до обичната публика, отколку до интелектуалната и бизнис каста, кој преку теоретско-олигархиското, цврсто го држеа партиското, а во време на власта и државното кормило во своји раце. Десницата несвесно му помага на заедно. Бидејќи она што му се замираше на СДС низ годините беше елитизам. За прв пат, јас гледам од десницата напад, кој е напад на база на тоа дека е заедно некаков вид на фолклорен популист, таков рустикален популист. Ваквата концепцијска и стратегиска насока не им се допаѓа на сите, особено на оние кои не успеале да се систематизираат, па со постојана критичка нота се обидуваат да покажат доследност, фундирајќи го угледот и политичкиот авторитет врз база на конфликтот меѓу елитистичкиот и актуелниот модел на владење. Јас не се гледам себе си во ниједна општествена функција, на општествена функција во периодот додека е во СДСМ ова раководство. Оваа декларација повторно го актуализира проблемот со скаутингот, кој е рак рана на секој кадровски инженер. За таа мака дури и оние кои биле негови креатори или изданоци наоѓаат решение, ама само тогаш кога одговорноста не е во нивните раце. Зошто не сме увезле 3-4 способни банкари, 5-6 способни инженери, 10 способни професори, 5 способни новинари? Зошто не ги увезуваме ако носат успех? Успехот од такви решенија не е секогаш гарантираното, имајќи го предвид искуството. Исходот и не е за некаква пофалба, особено ако увезената роба е со македонска генетика. Тогаш, птицата која персонифицира безсмртноста, со леснотија на непознавањето прераснува во карактер, која символизира залудната работа. Од сите отпишан, како Сизиф од пепел се воздигна, тогаш веројатно се отвара можноста за некои кадри што секогаш биле запоставени, а можат да придонесат за комплетна промена на амбиентот, имајќи ги предвид карактеристиките кои го красат нивниот минат труд. Бомарот ДПМ како политичка партија ќе понуди мощни сериозни проекти и мощни суштински реформи. Еден од собствениците на оваа хидроцентрала е Димитар Димовски. Е сега, ако сакате да кажете дека тие луѓе се извалкани со нешто, тогаш дај да видиме со што се извалкани. Кога Мицковски му бил советник за енергетика на Никола Груевски, а Димовски извршувал висока функција во Министерството за транспорт и врски. Нивната фирма Енерготек ДОО Скопје од владата добива 33.000 метри квадратни државно земјиште за изградба на хидроцентрал. Се тоа што го правите сега еден ден ќе излезе на видење и ќе се знае што сте правеле. По само 2 месеци од отворањето добива концесија за користење на вода за производство на електрична енергија. И ако сте го правеле сето тоа спротивно на закон, вие нормално ќе треба да одговарате за тоа. И на крајот, кога се поставува прашањето за одговорноста и за тоа кој е одговорен да решава за незината судбина. Не може да преговара лице. Многу пати сум кажала кој е веќе има предвид во предистрага и во истрага и дава квалификации за специјалното јавно обвинителство, за мојата личност или за било кое прашање поврзано со специјалното јавно обвинителство. Тука мислам на Антонио Милошевски, кој многу се занесува во своите изјави. Никој не може да се занесува ако тоа не му е дозволено. Нестабилноста е проблем на системот, а не на кадрите кои што ги продуцира. Исто така и одговорноста.